Американски ВОК на својата интернет страница објави напис во кој објаснува зашто Македонија станува нова дестинација за гурманите и место кое треба да се посети за да се вкуси традиционалната и здрава храна. Македонија, според авторката Клер Волкман, е место кое неправедно се прескокнува како туристичка хит дестинација, како што се Хрватска и Црна Гора, зашто може би е крива и местоположбата и близината со Србија и со Косово, кои луѓето од Запад ги избегнуваат сметајќи ги за различни. Тоа е тажно со оглед на пейзажите кои го земаат здивот од убавина, луѓето што се едни од најгостопримливите во светот и храната, која е една од најпознатите во Европа како храна што нуди утеха, без разлика каде да одите, секој оброк е направен со страст и со љубов, без разлика дали тоа е во центарот на Скопје или во дневната соба на еден земјоделец во некое локално село. Не само тоа, фокусот е целосно ставен на квалитетот, што значи се направен од почеток, без адитиви и конзерванси, на кои сме навикнале во западната кујна, пишува авторката. Меѓу другите, таа разговари со соговорникот Нацо Јовчевски, пчелар и произведувач на органски мед од село Дихово, исто така дел од Slow Food движењето во Македонија. Во написот на ВОК се вметнати повеќе фотографии од традиционална македонска храна и оброци, разни пити, кифли, тавче, гравче, полнети пиперки, пржени тиквички, модар партиџан, печени пиперки со лук, макало и накратко се објаснети ајварот и пинџурот. Се споменува и влијанието на турската храна како резултат на 5 века под Османиското царство. Неколку пати се нагласува климата, природните состојки кои растат овде како и органскиот и природниот начин на живот. Додека светот се уште интензивно се обидува да ја врати органската храна во гастрономијата, руралните средини во Македонија и тукашните домакинства тоа го прават со децении. Овој концепт на старата школа им дава на нашите земјоделски производи полн вкус. Го прави секој зеленчук и овошје посочно, месото посвежо и помеко. Некои од нашите јадења може би не изгледаат убаво, но се вкусни и здрави, велат соговорниците. Авторката на крајот предлага неколку места за посета.